Навршуваат речи си 10 месеци од трагедијата во модуларната болница во Тетово, а обвинителството се уште не го впери прстот кон никого како виновен за случајот, иако пред неколку месеци беше кажано дека ќе бидат покренати кривични пријави против 4 лица. И по сите овие месеци, обвинителството вели дека се во процес на изготвување одлука. Станува збор за комплексен предмет во кој е потребно внимателно и прецизно да се објаснат сите аспекти на утврдената кривична одговорност и да се наведат сите докази што одат во прилог. Штом биде изготвена одлуката, јавноста веднаш ќе биде известена. Властите постојано повторуваат дека причините за пожарот ќе се дознаат од германскиот извештај, кој во раците на обвинителството пристигна уште пред 6 месеци. Но и покрај тоа што правосудните органи ги поседуваат сите докази, се уште нема никакво обвинение. Го прашавме председателот на Советот на обвинители, Антонио Јолевски, дали ќе биде поведена постапка против обвинителите кои го имаат предметот, а не постапуваат по него. Исклучиво подносител на барање за поведување на дисциплинска постапка е или јавниот обвинител на Република Северна Македонија, или вишите обвинители, така што во овој момент тоа прашање би требало да го патите таму и да прашате дали тие нешто водат некаква постапка. Ние ниту можеме да знаеме затоа што дисциплинската комисија ќе испадни дека ние се мешаме во работењето на таа дисциплинска комисија, а второстепено би требало да одлучуваме ние. Единствената одговорност која беше понесена по трагичната несреќа беше морална, со оставка на тогашниот министер за здравство Венко Филипче и неговиот заменик Илир Хасани, кои не беа прифатени на премиерот Зоран Заев. Оставки поднесоа и двајца директори на Тетовската болница. На 8 септември минатата година во модуларната болница во Тетово загинаа 14 лица, од кои 12 пациенти и 2 лица кои се грижеле за нивните блиски.